Јас се чудам како имате толку кратко паметење. Вие во изборите 2017 ветувавте бесплатно болничко лекување за сите. А сега овде коси кубите, гребите со ногти против еден многу хуман предлог. Дури обвинувате за популизам на опозицијските партии, во моментов Левица, а претходно и законот кој го имавме како предлог за измена на законот за здравствена заштита од претениците на ВМРО ДПМН и коалицијата. Само за едно ќе се сложам со вас, дека во моментов можеби е касно за пропуштивме прилика да бидиме навистина во корист на граѓаните, но добро е ова сето да се законски да се втемели за понатаму, да немаме случаи кога наши граѓани ги загубија своите животи, немајќи средства да платат или пак ги продаваја своите станови, кујки, викендици за да го платат сопственото лекување, за да си го спасат својот живот. Бидејќи сите ќе се сложиме, од животот нема ништо поважно и нема ништо повредно, така да ние во целост го поддржуваме овој предлог, но и стоиме на тоа, на нашиот предлог закон за измена на закон за здравствена заштита, каде што баравме и рефундирање на средствата во делот на оние пациенти кои се лекувале во приватните здравствени установи и ред други измени кои ги имавме опфатено во нашиот закон за измена на законот за здравствена заштита. Уште еднаш ќе се осврнам на она што го кажав, дека навистина е лицемерно да ги обвинуваш сите други, а да не се осврнеш на сопственото ветување кое не си го исполнил пред гласачите од кои си добил доверба, пред луѓето кои си излегол и си ги лажел во очи, не еднаш, туку повеќе пати, и сега повторно кога веќе си на власт, да се бориш против еден вакви хумани предлози со кои сакаме како пратеници да му помогнеме на граѓаните на Република Македонија. Господине Коцич, не се сите финансиски спремни како вас и како вашите колеги да можат да си дозволат лекување во здравствени установи со баснословни суми кои поминува и 15 и 20 илјади евра, на кои му беа наплаќани на луѓе за неколку дена лежење во болница и кои потоа за жал ги изгубија животите по 10-15 илјади евра. И затоа поддржуваме ова што се бара со ова измена на закон на тие луѓе да му се вратат подхитно тие средства, бидејќи ги изгубиле животите. Луѓето немаат пари, вашата партија на колена ги легна граѓаните на Република Македонија, а уште сега ги обвинувате сите за популизам или не знам што. А од друга страна, не го обезбедивте она кое што вие му го ветувавте на граѓаните бесплатно болничко лекување и бесплатно здравство во ЕУ. Во моментите кога ви требаше глас на референдум да гласаат граѓаните за промена на уставот и уставното име, ветувавте се и се што, еве тука имам и слики, ќе ве потсетам, каде што ветувавте бесплатно здравство во Европска Унија. А сега овде се борите зошто не прифаќате да се изедначат цените во приватното и во јавното здравство во моменти на пандемија. Треба да се застрамите, како не ви е страм. Вие сте тој што е лицемерен и вие сте тој што е популист во период кога вас ви е потребно. Во моментов нема ниту избори, во моментов нема ништо, во моментов само за среќа сме при крај со резултатите кои ги добиваме секојдневно од тестирањата, дека се намалува ова зло кој ни се случи на цел свет, и тоа ќе се сложам. Но добро е да превенираме и добро е да донесиме некои закони, некои решенија со кои ќе му ја ублажат болката, ќе му го ублажат страдањето на македонските
граѓани. И не знам зошто сега сте против овие измени на Законот за здравствена заштита, а вие, кога ви треба, кога во одреден момент, уште еднаш ќе повторам, ви било потребно, сте ветувале се и се што. Ајде сега обезбедете му на нашите граѓани лекување бесплатно во Европска унија. Обезбедете му бесплатно болничко лекување. Од 2017 година поминаа 4 години. Како за се друго што немате направено, и по ова прашање е апсолутно ништо, нула. И само уште во еден сегмент да го надополнам вашето лицемерие, како сега сте чувар на државниот буџет, немало средства да ќе сме го оштетеле државниот буџет, а се работи за здравјето на граѓаните. Само да ве потсетам, пред неколку дена вашата влада изгласа уредба, закон, не знам што, каде што ќе оддели 3 милиони евра за картички за да поминувале српските туристи што ќе транзитираат низ Македонија до Грција. 3 милиони евра, а може едноставно да се крени рампата. Зошто? За да се украдат пари. Каде што нема крадење на пари, тоа вас не ве интересира и тоа е популизам. Не се смејте, ви кажувам, 3 милиони евра за картички за српските туристи, а од друга страна нема средства, буџетот ќе се оштетел, ако му се вратат на пари на граѓаните кои го изгубиле животот од коронавирус. Како не ви е срам? Ви благодарам. Фала. Контрареплика по колегата Коцич. Повели. Жал